Делчево денес ги славеше старите свадбарски обичаи. По 10-ти пат се одржа традиционалната пијанечко-малешевска свадба, свадба на која над 500 гости имаа можност да бидат сведоци на старите свадбарски обичаи кои што некогаш се случувале во пијанечко-малешевскиот регион. За младоженците Драга Наговски од Берово и Милена Параскова од Пехчево беше чест да се носат носиите кои пред многу години ги носеле нивните предци. Чест ми е што ја носам носијата. Оваа носија е традиционална малешевска носија, стара околу два века. Таа е значи ткаена од нашите прабаби. Има фустан, фута. Значи на нас носиме автентични работи, носијата, имаме дел од носијата кој се е создаден од нашите прабаби. Чувството е прекрасно, огромна благодарност до организаторот за тоа што е баш нас не избра за 10-ти јубилеен пар на оваа манифестација. За нивните родители пак најважно е што старите традиции оживуваат преку младите. Да се подсетиме на некогашното, на традициите, на детите. И тоа е едно добро искуство и мисля дека треба и понатаму да се продолжи за младите да знаат како нашите предци ја кронисувале својата љубов пред неколку години. Според етнологот Димитар Узунски, кој учествува од првото издание на пијанечко-малешевската свадба, потрагата по корените на свадбените обичаи од овој крај треба да продолжи да живее и понатаму. Овие 10 години значат многу, зашто се трагаше по корените на свадбените обичаи, да се изнесат на виделина, колку што може да се престават и да на некој начин заживеат. Инаку Обштината Делчево и годинава е финансиски покровител на манифестацијата. Главна цел на нас не е да ја зачуваме традицијата, истата да ја промовираме во функција на туризмот, да привлечеме туристи во Делчево, па и во целиот микрорегион Пијанец-Малеш. Како увертира на 10-та пијанечко-малешевска свадба, синоќа се одржа и 40-тиот меѓународен музички и фолклорен фестивал Делчево 2016-та, на кој меѓу другите гости имаше и учесници од збратимената ја година. Па добро, добро сме се уклопили со домаќинима. Играли смо влашки игре, шопски игре и шумадију. Овде баш лепо и играчемо шумадију, шопски и влашки. Инаку еден месец пред свадбата беа изведени сите адити кои се поврзани со пијанечко-малешевските традиции, од несењето погачи до китењето на бајракот од страна на другарите на младоженецот. Сето ова беше одлично спакувано како туристичка понуда на регионот Пијанец-Малеш.